amti vek, parlamento te mesto, kade što site prašanja vo jedna zajednica se rešavat niz dijalog i zajednička odluka. Избраниците на народот ги бранат интересите на своите избирачи. Лоби е англиски збор кој буквално значи ходник или предсобје, а се користи за да се означи застапувањето на нечи интерес на луѓето од власта, кое обично не се прави во салите во кои се одржуваат седниците, туку по канцелариите, бифејата, па дури и ходниците. Работата се завршува со непосреден контакт и договор, а на седница само се верифицира. А ходник, помножен со ходник, дава лобирање. До 2003-та Македонија имаше кратко парламентарно искуство и дотогаш не беше забележено постоење на отворено парламентарно лоби. Оние, затворените или скриените лобирања, веројатно и ги имало. Но уште поверојатно не биле закажување. А ние за прв пат влеговме отворено, секој од своји побуди. Мотивите не ни беа важни. Важно беше да ни се приклучат пратеници од сите политички партии, како од позицијата, така и од опозицијата. А ИППЛГ да не се претвори во инструмент за надмудрување и меѓупартиска борба, а лицата со хендикеп заборавени. Се запрашавме да не е некаква шега, кога на 1. април 2003-та од британската амбасада не информира дека најстариот парламент во светот решил да ја поддржи првата отворена лоби група во еден од најмладите парламенти. Имам чест да го отворам и да го водам во мој собир и со тоа активно да учествувам во еден од оние настани кои практично и недвосмислено покажуваат дека одиме напред. Ние, народните избраници, од различно потекло, со различни убедувања и од различни политички партии, но сите заедно, почитувајќи ги правата на другите и уважувајќи ги правилата на парламентарната борба, се обврзавме да ја штитиме оваа ранлива група наши сограѓани, градејќи со тоа поправедно општество за сите. Работата на ИППЛГ беше концепирана како спрега на концентрични кругови, кои ја опфаќаат сите сегменти на обшеството. Во фокусот на работата се наоѓаат пратениците, срцевината на ИППЛГ. На основниот круг додадовме технички комитет за да обезбеди техничка асистенција и се она што на пратениците им е потребно. А третиот круг е широката лоби група, составена од представници на различни области од обшествениот живот. На почетокот, многу колеги не знаеа што всушност е лоби групата и ја поистоветуваа со други невладени проекти. Нека дадат амандман, нека го подобрат текстот,
нека дават подобри решение, нека кажат дека закон. А ние ќе следиме некоја лоби група тука. Глупост! Каква лоби група, женска група, ќе лобирале тука по не држи ова шеф? Интерпартиската парламентарна лоби група не беше замислена да има строга формална структура, деловници и правилници. Но сепак, заради запазување на потребниот формален минимум за функционирање на групата, мораше да има дефинирано членство, водач на седниците и технички секретар. Се здружевме околу една благородна идеја, да ги подобриме законите и пристапот до правата на лицата со хендикеп, нашите сограѓани. Се започна како идеја, стана проект за да прерасне во движење. На крајот беше крунисано со 20.000 собрани подписи на првата успешна граѓанска иницијатива за законот за правата и достоинството на лицата со хендикеп. Покрај тоа, ова лоби имаше значење и во зголемување на кохезијата на нашето општество, затоа што низ нашата работа ние ги преминавме партиските, етничките и верските разлики и сите бевме едно. Жолчната расправа по повод измените на законот за вработување на инвалиди ме уплаши дека ќе подели ИППЛГ на позициски и опозициски блок. Совршено јасно е дека заштитните друштва заедно со инвалидните лица кои ги вработуваат, ги изгрижуваат, представуваат една нераскинлива целина. Една заблуда дека ова е закон за некаков инвестиционен развој или за кредитирање на малото стопанство. И мене навистина ми е неразбирливо кога одредени пратеници се јавуваат како адвокати на таквите заштитни организации. Законот за измена и дополнување на законот за вработување на инвалидни лица е еден од позитивните закони кој што е донесен во 2000-та година. Токму затоа, во првата година, главна цел ни беше зајакнување на единството на групата. За лобираните да станат лобисти, потребно беше првин самите ние да се едуцираме. И теоретски, но и практично да се запознаеме со проблемите со кои се соочуваат и условите во кои живеат лицата со хендикеп во Република Македонија. За таа цел, за нас беа организирани семинари и еднодневни посети на неколку од специјалните институции во кои се згрижуваат лицата со хендикеп. Не само за нас, туку и за другите фактори од власт. Едно е кога ќе ти кажат, друго е кога ќе видиш со своји очи. Сите сме луѓе, сите сме наши, да нема веќе големи нашти, не треба многу пари во светот, секој да лива по умрнено. Што песно знаемо нас, ајде да ни лепеме. Прва конкретна активност ни беше донесувањето на декларацијата за заштита на правата на лицата со хендикеп. И тоа едногласно. Следеа бројни иницијативи за измени на повеќе закони и правилници. Сега барем законски, секоја новоизградена зграда мора да биде пристапна, на секој паркинг мора да има место за лице со хендикеп, се симна партиципацијата на ортопедските помагала и многу други. Не зачуди колку беше лесно да се променат некои членчиња од некои закончиња кои се животни бариери за лицата со хендикеп.